Почна подпишувањето на согласностите со кој дел од рамковно вработените се распределуваат на работа. Пред десетина дена беше објавен план за распределување на работни места на 958 од вкупно 1600 лица вработени според рамковниот договор. Од владата во изјава за телевизија 24 велат дека се уште немаат точна бројка колку лица ја прифатиле понудената работа. Процесот за подпишување на изјави за согласност е во тек. Во моментот не можеме да кажеме ни конкретна бројка колку одбиле или колку не одбиле. Но ние веруваме и очекуваме дека сите тие административни службеници ќе подпишат изјава за согласност и ќе бидат распределени на конкретни работни места и да работат во тие државни институции веќе долго време што чекат. Предходно министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски изјави дека на вработените им се дава само една шанса да одбијат некое работно место. Повторното одбивање ќе значи отказ, односно раскинување на договорот. Манчевски појаснува дека тие што нема да ја прифатат понудената работа, ќе се префрлат на трансфер листата на министерството. Ке им се даде соодветна понуда. Не е нужно, значи дека по секоја цена мора да ја прифатат. Во тој случај, овие луѓе ќе бидат ставени на трансфер листата. Таму ќе може да се добиват понуди од други институции, соодветни, несоодветни, тука веќе не можеме да се мешаме. Според владиниот план, по десетина рамковно вработени ќе добијат Министерствата за економија и за земјоделство, а околу 90 се распределени во Министерството за финансии. Распределување има и во сите други министерства, но и во Царинската управа, УЈП, како и други институции од јавниот сектор. За рамковните да добијат работно место, предходно беа направени измени на 5 закони. Пресудни за добивање на одредено работно место беа образованието, работното искуство и местото на живење. Вработувањето на овие лица почна во 2008-та и до пред 3 години беше спроведувано во согласност со објавените огласи во Секретаријатот за спроведување на рамковен договор. И оваа година традицијата за великденското покачување на цените на скопските пазари продолжува. За пазарджиите ефтино, но за граѓаните скапо. Се прават и последните подготовки за дочекување на најголемиот христијански празник Великден. Граѓаните, растршани по намирници, за да ја комплетираат великденската трпеза со традиционалните прехранбени производи. Велат дека најбитен дел се јајцата украсени во најразлични бои, но и секако јагнешко, вино и салати. За табла јајца плаќаат од 150 до 180 денари, за килограм јагнешко околу 350 денари, домати од 80 до 100 денари и марула од 20 до 40 денари. За ваквата состојба граѓаните велат дека покачувањето на цените на домашните тезги стана вообичаена практика за време на големите празници како што се Божик и Великден. Но велат дека поради големината на овој христијански празник сепак пазаруваат и покрај зголемените цени. За овој празник обично има зголемување на цените. На што на најчесто? Па на сите продукти. Има. Како да нема? Овде ке е средно. Има ли разлика во цените кога е обичен ден и празник? Па има. Ова е поинако сега, малце, поќе се троши така, да има го це. Има ли поскапување на цените? Има. А не видливо, права некои така магии да речеме. Има разлика на пазарите сега, али денот е таков, па ќе претрпиме. Има ли поскапување на цените? Па има. Пред празници обично има по некој динар, ама што велам, нека биде за Божјата волја. Ке си дозволиме и ако е нешто поскапо да си купиме да го прославиме празникот. Тоа е наш најголем празник. Поголемо тој немаме. Трговците пак поделени. Дел се правда дека цените се прифатливи, нема поскапување, но стандардот е низок. Велат од година во година граѓаните се помалку се на тезгите, а се повеќе во маркетите и трговските центри. Како секоја година така и ова. Ништо нема поскапување. Све си е нормално. Повеќе све се по маркети, со картички. Ние е вака. Ќе молиме со сила да трошиме колку да не биде без ичмил. Пазар има, ама слабо купуваат. А што се троши тоа? Пари. Се знае за што е борба. Како други години што се трошиш оваа година, не. Многу малку. Па можам да речам пола. Лани иде во трчава, купува, сега не, гледам. Секој се гостите кесето, за повеликден треба да се јаде. За едно 4-члено семејство да може достоинствено да го преживее месецот, потребни се нешто на 32.000 денари, покажува последната пресметка на минималната синдикална кошничка, нешто што е 10.000 денари повеќе од една просечна плата. Но граѓаните велат дека и покрај ценовниот шок, ќе се обидат да ја комплетираат празничната трпеза, бидејќи Великден, денот на Воскресението Христово, не е само најголемиот, туку и најстариот христијански празник.